Добар ден, вести во 18, ова се на Станите на денот. СДСМ ја поднесе декларацијата за Илинден. Ковачевски и Мицкоски се скараа кој е за, а кој против европската агенда. Вели во јавна изјава дека европската агенда не е иста со македонската агенда. И за мене тоа е крими агенда, не европска агенда. Слупчанци добија струја. Партиите и ветиле на Ивана дека жителите нема да ја попречуваат реконструкцијата на мрежата. Нема една педа во Македонија во која што македонската полиција не може да превзема мерки. Околу 1500 продукти ќе бидат со повисоко ДДВ. Од поскапување се спасија пелетите. Уште еден млад живот згасна на асфалтот. 17-годишно момче загина во судар на моторцикл со автомобил. Попладне во осуда за вчерашните инциденти во Скопје пред, за време и понад приварот испрати Министерството за надворешни работи. Повредениот бугарски државјанин е третиран професионално и со соодветна грижа. Представници на бугарската амбасада се во постојан контакт со повредениот бугарски државјанин и неговите роднини, како и со локалните здравствени власти, информираа од МНР. Како што и порано во неколку наврати имаме посочено, Македонија е слободна земја и добредојдени се сите оние кои сакаат да ја посетат земјава. Привилегија која не подразбира дека е прифатливо од овде да се искажуваат навреди. Особено не тези кои подразбираат територијални претензии или негирање и навреди по основ на етнички, религиски или други идентитетски основи. Како и порано, прекршувањето на овие правила ќе биде соодветно адресирано од страна на надлежните институции, а на ваквите поединци ќе им биде ограничена привилегијата за присуство во земјава, соопшти Министерството за надворешни работи. По неколку дневните тензии, денеска е мирно во Слупчани и во Оризари. Жителите веќе имаат електрична енергија откако синоќа со посредство на локалната власт постигнале договор со Евана за реконструкција на мрежата. Од денеска повторно нормално работи и корисничкиот центар на Евана во Куманово. Дејан Трајковски беше таму. Слупчане се врати во нормала, на улиците веќе ги нема каблите од агрегатите, кафулињата кои вчера беа празни денеска се полнат. Приклучувањето на струјата ја смири напнатоста во селото. Во Слупчане веќе нема буката на агрегатите, селото се врати во нормала, па наместо нервоза граѓаните се расположени, а веќе се слуша и музиката од свадбите. Од Евана најавија дека нивните екипи ќе започнат да работат на реконструкцијата на мрежата во Слупчане на 9 август, а во целата ситуација интервенција ќе има и од министерот за економија Крешник Бектеши. Постигнат е договор со мештаните на Слупчане, а гаранции се дадени и од локалната власт и од страна на сите политички партии. Наредната недела ќе се одржи состанок во општина Липково, на кој ќе се договорат сите детали за организацијата и за реализацијата, велат од Евана. Сепак, жителите на Слупчане велат прво разговори подпишување на меморандум, па потоа работа на терен. Демантираат дека оштетиле трафостаница, а ваквите наводи ги сметаат како провокација од страна на директорот на Кец Куманово. Не со тие барања што он извикаваат 3000 денари. Тоа е смешно за тоа. Али сега, ако има некој таа барање, ние го ставивме и ние знаеме дека тоа нема да се реши. Не може да наплатиме сите 3000, ако јас трошим 1000, ти трошиш 5000, не може да се споредуваме заеднички. Плаќањето ќе биде кој како ќе троши. Во однос на вчерашните тензии, министерот Спасовски кажа дека најбитно е ситуацијата да се реши на мирен начин, но не исклучува ниту полициска интервенција доколку е потребно. Секој еден во државата покрај правата ги има и оврските и мора да плаќа електрична енергија. Така да, ако се исполнат услови кои што ќе бидат потребни за да има интервенција на полицијата, и тоа ќе го направиме. Тука нема никаква дилема и да нема никој дилема. Нема една педа во Македонија во која што македонската полиција не може да превзема мерки. Според премиерот Ковачевски, бунтот во Слупчане е предизвикан од поединци, додека пак председателот на ВМРО ДПМН Мицкоски кажа дека законот мора да важи за сите. Село Слупчане има голем број домаќини луѓе. Домаќините си ја платјаат својата струја и сакаат да си ја платјаат. Меѓутоа секогаш постојат поединци кои што сакаат
да злоупотребат повеќе луѓе во однос на остварување на своји цели. Е, тоа Министерството за внатрешни работи нема да го дозволи, владата нема да го дозволи и локалната самоуправа вчера покажа дека нема да го дозволи. Треба секој еден граѓанин да се ги исполни своите обврски кон државата согласно законите и согласно уставот. Не сме да има привилегирани. Не сме тие во Слупчане да се привилегирани, а овие овдека во Вевчани и било каде во Македонија на други места да ги плаќаат своите сметки. Мирно е и во Кецкуманово. Ја нема ниту полицијата, ниту жителите кои вчера насилно влегоа и се заканија дека ќе ја блокираат работата на Евана. Во дворот можеше да се забележи само обезбедувањето кое се криеше под дрвјата од горештините. За разлика од вчерашните тензии, денеска во дворот на Евана во Куманово е мирно. Вработените кои што ја напуштија зградата поради безбедносни причини, денеска се вратија повторно на своите работни места. Двата авиона Air Tractor се вратија од сервисирањето во Хрватска. За гасење пожари сега подготвени се сите три авиони. Моментално имаме пилоти да ги управуваме сите три авиони, но ни требаат уште пилоти. СДСМ ја достави до собранието најавуваната декларација за Илинден. Дали ќе добие поддршка од опозицијските пратеници, ВМРО-ДПМН ќе одлучува откако добро ќе анализира содржината, најави Мицкоски. Предходно, минатата недела, декларација во Бугарското собрание поднесе партијата на Кирил Петков, со која Илинденското востание беше прогласено за Бугарско. Елизабета Галевска. Во пресрет на одбележувањето на 120 години од Илинденското востание и Крушевската република, СДСМ до собранието ја поднесе декларацијата за најголемиот македонски државен празник Илинден. Идеалите на републиката и востанието беа инспирација на идните генерации борци за слобода, кои во 1944 година на првото заседание на Асном ја формираа првата македонска држава, се наведува во декларацијата. Македонскиот народ заедно со припадниците на другите народи кои живеат во неа и денес се продолжуваат борбата за демократија и просперитет, водени од принципите на прогласите на Крушевската република и декларацијата за основните права на граѓанинот на демократска Македонија, усвоени на првото заседание на Асно, кои денес се преточени во преамбулата на Уставот на Република Северна Македонија. Мицкоски денеска потврди начелна поддршка на декларацијата од страна на ВМРО-ДПМН, но откако ќе ја видат незината содржина. Смешни се овие гимнастики на помалиот коалиционен партнер во власта СДСМ. Обидот да глумат патриоти откако распродадоа се што може да распродадат овие 6 години. Инаку прво да ја видиме декларацијата, да видиме да нема и таму некое скриено предавство. Бидејќи кога ќе дојде нешто од помалиот коалиционен партнер во владата СДСМ, треба многу убаво да прочитате да нема уште некое распродавање на македонскиот субстрат и на македонскиот идентитет, ако нема ништо спорно, не само што ќе ја поддржиме, туку и ќе ја надградиме. Декларацијата за Илинден СДСМ ја најави непосредно по дебатата во Бугарското собрание, на која дел од пратениците во станието го декларираа како бугарско, односно според нив Илинденско преображенско востание. Македонија го празнува Илинден како најголем државен македонски празник веќе 79 години, откако одлуката беше донесена на првото заседание на Асном 1944. Вице-премиерот Бојан Маричич не отфрла можност да се одржи нова лидерска средба за уставните измени доколку такво барање стигне од опозицијата. Вели дека не се откажуваат од обидите да стигнат до потребното мнозинство, она што може единствено да биде намаса и на кој начин и под кои услови тие да се изгласаат. За ова Јован Ѓорговски. Серијата високи посети на дипломати од земјите членки на Европската унија ќе продолжи во октомври, за кога најавено во Скопје да пристигне шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, најави вице-премиерот Бојан Маричич. Вели дека очекува земјава на времено да ги направи уставните измени и додаде дека не очекува Македонија потоа да се соочи со нови бугарски барања. Според него, досегашните комуникации со бугарската влада не укажувале дека од земјава ќе се бара нешто повеќе од тоа што е запишано во преговарачката рамка, заклучоците на Советот и протоколот. Посета во текот на месец октомври и од претседателката на Европската комисија, бидејќи најавено ни е дека ќе прави тура во регионот. Доколку ја завршиме нашата задача како што треба и согласно она што е запишано во документите, мислам дека не треба да очекуваме никакви компликации. До сегашните комуникации со бугарската влада
не укажуваат дека има каква било зла намера или какво било наметнување на нешто што е повеќе од она што е запишано во преговарачката рамка, во заклучоците на Советот и во протоколот кој што го подпишаа нашите две влади и јас сум убеден дека така ќе остане. Маричик истакне дека земјава работи на тоа патоказите и акциските планови да бидат завршени истовремено со уставните измени за Македонија да продолжи по евроинтегративниот пат. Владата, како што кажа тој, нема да се откаже од обидите да бидат усвоени уставните измени за кои посочи дека е важно да се случат годинава, бидејќи идната е изборна година и во Европската унија, но и во Македонија. Подготвени се и на дополнителни разговори со опозицијата. Поканата за разговор е постојано отворена и немаме ние сега посебна идеја ниту намера да свикуваме лидерска средба, меѓутоа канал за комуникација постои и треба да постои, мислам дека не треба да се затвора. Така што доколку се појави потреба и има желба за лидерска средба од страна на опозицијата, ние секако нема да бидеме страната која што ќе одбие или нема да учествува. На брифинг со новинарите вице-премиерот открие дека денеска ќе има првата средба со оценувачката мисија од Европската унија за судскиот совет. Сепак Маричич посочи дека таквиот вид на мисии се редовен нормален инструмент на Европската комисија за подобрување на работата во одредени области или институции. Македонија, како што кажа тој, изминатите 8 години имала над 10 такви мисии, а ова е втора по одржување на првата меѓувладена конференција. А премиерот Ковачевски и лидерот на опозицијата Мицковски се скара за тоа кој е за европска агенда, кој за македонска и дали тие две агенди се исти или различни. Председателот Пендаровски синоќа во интервју за Канал 5 порача дека нема да има војна доколку не ги почнеме преговорите. Но државата ќе стагнира на економски и демократски план. За ова Андријана Лазова. Кој работи по европска, кој по македонска агенда? Оценувајќи ја неодамнешната изјава на Мицковски како фрапантна, премиерот Ковачевски го прозва неговиот опонент да објасни што е разликата меѓу европската и македонската агенда, а каже и дека историски во пракса ВМРО-ДПМН е во континуитет работи против евроатлантските интеграции на државата. Председателот на опозицијската партија пак одговори дека за побрзо да се стигне до Европската унија, треба веднаш да се распушти парламентот и да има предвремени избори. И она што е најфрапантно, ние за прв пат имаме политичар, после 32 години независност, значи за прв пат, кој што вели во јавна изјава дека европската агенда не е иста со македонската агенда. Се демантираа сите оние невистини, лаги, хистерија кои што се креваше во текот на изминатата година во однос на тоа дека во Македонија ќе се случила бугаризација, асимилација и така натаму и гледате дека тоа веќе не постои во јавниот дискурс, освен од неколку платени руски ботови, аналитичари така наречени, па и некои политичари кои што тоа мораат заради финансиски средства да го зборуваат. Тука е во право Димитар Ковачевски, кога вели дека европската агенда според коалицијата дуи поддржана од помалиот коалиционен партнер СДСМ, кој што уште за кратко време предпоставувам тој ќе биде председател, е сосема различна од македонската, која што е дел од вистинската европска агенда. Јас дел од таква европска агенда каква што промовира владата на Дуи, поддржана од Ковачевски и помалиот коалиционен партнер СДСМ, нема да бидам, бидејќи за мене тоа е крими агенда, не европска агенда. Председателот Стево Пендаровски во синокешното само интервју оцени дека промената на уставот како преземена оврска со преговарачката рамка нема да значи ништо повеќе од техничка интервенција. Според него, ако сега собранието не ги изгласа, нема да се случи војна, но Македонија ќе изгуби драгоцено време во кое на сите полиња ќе има стагнација. Ако имаш 7 народи и делови од народи сега, додаваш уште 6. Треба да додаеш уште 6. Тоа е техничка промена, бидејќи веќе ги имаш тие позиции, тие категории во уставот ставени. Знаете што која беше политичка промена, а не техничка? Рамковниот договор со 15 амандмани, со кој во еден дел се видоизмени уставно-правниот систем на Македонија. Имаме ли план Б? План Б оваа влада, ова политичка постава нема. Планот Б е планот А, ова. Да проме да направиме компромис. Пленарната седница за отворање на уставот почнува на 18 август. Може да трае најмногу 10 дена, но собранискиот спикер Џафери најави дека ќе се гласа тогаш кога ќе има обезбедено двотретинско мнозинство.
Комисијата за европски прашања денеска ја продолжи седницата на која се дебатира за даночната реформа што владата ја предложи по скратена постапка со европско знаменце. На дневен ред се измените на законот за ДДВ, но листата на производи кои ќе бидат опфатени со покачувањето се уште ја нема. За ова повеќе од прилогот на Катерина Капковска. Не 4000, туку околу 1500 производи ќе се продаваат со повисоко ДДВ, најави премиерот Ковачевски, вели дека листата производи за кои е предвидено данокот да се зголеми од 5 на 10%, веќе е доставена до стопанските комори на увид, а во наредните денови ќе се најде на веб сајтот на Министерството за финансии, па ќе може да ја види целата јавност. Откако првиот финансиер без име исчита некои производи како брашно од соја, гумени бомбони, тропско овошје, перки од ајкула, и премиерот наведе неколку како посебни сорти сирења кои доаѓаат од Италија и Франција. Со оглед на тоа дека голем број на производи кои што се од луксузен карактер беа ставени со повластена стапка од 5%, на пример најскапи видови на морска храна, потоа некои посебни типови на кашкавали и сирења кои што се носат од Франција, од Италија и така натаму, беа на 5%. Тогаш се одлучи дека треба да се прошири даночната база и тие производи да не бидат на повластена стапка од 5%, да бидат на 10%, што е повторно повластена стапка, бидејќи основната даночна стапка е за ДДВ е 18%. Коморите пак тврдат дека листата се уште не ја добиле. Од Сојузот на стопански комори велат дека се загрижени кои производи ќе се најдат на листата, бидејќи за нив тоа ќе значи изголемени трошоци, а за граѓаните и повисоки цени. Апелираат листата што поскоро да им биде доставена. Апсолутно дека има загриженост, нормално дека сакаме тие информации да ги споделиме со нашите членки, нормално дека тоа ќе рефлектира понатака во зголемување на трошоците на функционирање, а постои можност и опции, нели, да сигурно рефлектира и во однос на менување на одредени цени. Така да сме многу заинтересирани за оваа тема и очекуваме дека во соодветен тајминг момент, еве апелирам да ги добиеме тие списоци. Во собранието е последен ден за амандманска расправа за даночната измена. Пратениците само дадоа зелено светло пелетите, печките и котлите на пелети да останат со повластена стапка од 5%. Со измените во ДДВ-то се предвидува и од 18 на 5% да се намали данокот за менструалните производи како и дигиталните учебници. Следни за расправа ќе бидат измените во данокот за добивка, а потоа даночната реформа и солидарниот данок ќе се најдат на пленарка кога ќе биде и официјалното гласање. За солидарниот данок против се крена целиот бизнис сектор, а најавија и дека ќе го спорат пред Уставниот суд. Предпоставка е дека би имало арбитража за Иловица со која државата би можела да изгуби стотици милиони евра. Смета министерката за животна средина Каја Шукова. Таа појасни дека нема ништо невообичаено во поништувањето на одлуката за спојување на концесиите за Иловица, а за тоа што од сега ќе се случува, вели, надлежно е Министерството за економија. За ова Сања Трајковска Ставров. Нема ништо невообичаено во премислувањето на владата која еднаш ја донесе, а потоа ја поништи одлуката за спојување на двете концесии на Еромакс за рудникот Иловица. Најавите за арбитража пак се само предпоставки. Ова е ставот на министерката за животна средина Каја Шукова, која на пресконференција посочи дека натамошните случувања за Иловица се во надлежност на Министерството за економија. Во однос на тоа дали ќе се отвори арбитража, значи и тоа е нешто кое што може да биде само во моментов предпоставка. Не можеме да кажеме дека тоа нели со сигурност ќе се случи. Ние како влада ги следиме настаните, работиме согласно закон. Ако инвеститорот, потенцијалниот инвеститор отвори арбитражна постапка, секако дека владата ќе се вклучи во тој процес и секако дека се ќе биде целиот процес ќе се одвива се да биде во интерес на граѓаните на државата, а не да се губат буџетски средства. Како ќе продолжи процесот понатаму, тоа е секако во рамките на ресорот на Министерство за економија. Последно министерот за економија Крешник Бактиши пак кажа дека било кое од надлежните институции
институции, помеѓу кои и Министерството за животна средина, кое за оценка на влијанијата по здравјето е клучно, може да превземе нешто за договорот со концесионерот да може да биде раскинат. Според Бектеши од 2005 наваму сите министерства, вклучувајќи го Министерството за животна средина, ама и Министерствата за внатрешни работи, транспорт и врски, земјоделство, Управа за културни наследства, а и општините, давале исклучиво позитивни мислења за барањата на концесионерот. Сето тоа, меѓу кое е и студија која е во насока оти рудникот не би влијае лошо врз здравјето на луѓето, законски ги врзало рацете на економија. Ставот на Бектиши и по поништената одлука остана непроменет. Според него, поништувањето не е баш добро, бидејќи не аменува суштината. Односно, дека и покрај ова, концесионерот Еромакс има собственост на двете концесии и ќе има право да го повтори барањето за спојување, како и дека не може да биде исклучен арбитражен спор, кој пак може да ја чини државата стотици милиони евро. Двата авиона Air Tractor за гасење пожар на отворено се вратија во Македонија по сервисирањето во Хрватска. Па сега сите три авиони се функционални и се подготвени да интервенираат, вели за Канал 5 Беким Максути, директор на Дирекцијата за заштита и спасување. Во случај, општините и другите надлежни да не можат да се справат со евентуален пожар, дури тогаш како последна алка од Синџирот за спасување. Се авионите подвлекува Максути. За сега има доволно пилоти, а иако не сакаше да прецизира колку се на број и уште колку недостасуваат, Максути вели дека дел од кадарот веќе е пред пензија и дека за тоа веќе е информирал владата. Според Центарот за управување со кризи, изминатото денонокие во Македонија имало 19 пожари, сите на отворено и сите до доцна вечерта биле локализирани. Моментално имаме пилоти да ги управуваме сите три авиони, но ни требат уште пилоти затоа што тоа е навистина жив процес кој што бара и обучување, но и бара и ресурси затоа што веќе одредени пилоти навлегуваат во завршна фаза на својата кариера како пилоти на леталата, а гледаме дека се многу специфични за управување. Видовме ни е несреќен случај пред неколку дена во нашиот сосед во Грција, така да ни треба дополнителни напори во однос на тоа да имаме континуитет во тоа што сме го имале досега. Загина 17-годишно момче во сообраќајна на несреќа што се случила синоќа во Струмица. Несреќата се случила синоќа пред полнок на булеварот Гоце Делчев помеѓу мотоцикл Јамаха, управуван од 17-годишник од село Градашорци, Струмичко, и патничко возило БМВ со бугарски регистарски ознаки, управувано од 25-годишен жител на село Босилово, Струмичко, информираат од СВР Струмица. Од здобиените повреди, како што е наведено во сообштенијето на местото на несреќа, починал 17-годишен сопатник на мотоциклот, а лекарот на медицинска помош Струмица констатирал смрт. Со тешки телесни повреди се здобил мотоциклистот. Останете со Канал 5, гледајте Самовистина, ние ќе се видиме во вечерните вести. Имајте убава вечер.